Јас сум Ирина Чавушевска, соосновач, иницијатор и генерален менеджер на New Men's Business Акселераторот. Станува збор за првиот акселератор во Република Македонија и според нашите информации се уште сме единствениот кој што нуди поддршка на повеќе нивоа за млади предприемачи. Она што го нудиме во прва линија се состои од развивање на курикулуми за предприемништво и за иновации, кои што тимовите кои што доаѓаат кај нас ги следат преку тренерски и менторски сесии, а потоа се преминува кон понапредни теми како што се бизнес, комерцијализација на иновации, маркетинг и веќе третото ниво е персонализирани менторски сесии, индивидуални или групни со тимовите, каде што со секој тим се работи на тестирање на конкретната негова идеја, развој на прототип на производот, тестирање на пазарот со цел понатамошно превземање на активности за подобрување на производот на кој што работи конкретниот стартап. Дополнително на што го нудиме е најмалку барем еднаш во неделата да имаме мотивациони сесии и со поискусни предприемачи од Македонија и од странство кои што ги пренесуваат своите успешни приказни и тоа исто така можност за вмрежување и соработка на различните стартапи. Во фазата кога ќе бидат веќе да се спремни да имаат што да покажат пред потенцијални инвеститори, организираме така наречени демо денови, каде што ги презентираат своите идеи и практично се надпреваруваат за можноста за определени финанси да привлечат. По завршувањето на програмата, која што во моментот трае 8 месеци, се надеваме дека во следниот период ќе можеме да скратиме програмата. Најдобрите ќе имаат можност преку нас да отидат во Сан Франциско и Лос Анџелес, каде што се нашите партнери и соработници и да ги представат своите идеи директно пред инвеститори од тој ранг. Одржавме директно многу настани кои што беа од друга страна организирани од студентски организации, каде што им понудивме стручна поддршка, финансиска поддршка, ги понудивме нашите простори како можност каде што може да одржуваат застаноци, средби или пак тука да ги реализираат настаните. Во Македонија во изминатиот период се организира најразлични надпревари за развој на бизнес идеи и од друга страна различни надпревари во вид хакатони, каде што пак претежно студенти од техничките факултети креира разни апликации кои што беа корисни за понатамошно нивно употребување од страна на индивидуални корисници или компании. Меѓутоа, она што недостасуваше видниот и во другиот случај беше поддршка за нивен понатамошен развој. Повеќано тоа се завршуваше само на тој еден надпревар и не сме видели или многу биле ретки ситуациите каде што некој од тие производи или некој од тие тимови креира успешна компанија и токму тој производ го пласирал на пазар. Сметаме дека вакво нешто недостасува. Задоволство ме да кажем дека во моментов дури 16 стартапи функционираат како дел од нашата програма, од кои што 9 се од Македонија, 5 се од Словенија, 1 од Хрватска, 1 од Србија. Отидовме сите заедно преку факултетов на интернационален настан од едукативен карактер кој се одржа во Охрид, Информатијада 2014. И таму New Men's имаше работилница каде што се пријавивме и развивавме наши бизнес идеи. Имаше пријавено повише од 20 луѓе, од кои се формира повише групи. И нашиот тим, јас, Харис и Убейт, ја представивме нашата идеја за Challenger. Тоа беше почетокот на Challenger. Тука ја развивавме идејата во 3 дена. И после 3 дена пред комисија, пред жири од професионалци кои работат во IT индустрија, пред бизнесмени, ја презентиравме нашата идеја и тука дојдовме прво место, со што New Men's ни даде 100% стипендија. Таа стипендија подразбира цела година студирање во нивната академија и поддршка од нивниот инкубатор, акселератор. И тие ни помагаат со тоа што ни помагаат да го направиме бизнес планот, да ја развиваме, да ја монетаризираме нашата идеја. И највеќе од се што не можеме ние сами да го направиме, тие ги собираат сите бизнес ангели кои можат да ги најдат, сите инвеститори, сите компании кои се желни да инвестираат во некоја идеја
и одржува Demo Day, каде што ние ја презентираме нашата идеја и бараме финансиска помош од нив. Да, целта е да формираме наша компанија, ние треба да ја формираме, значи, сакаме да изработуваме апликации и веб-страници. Целта мислиме дека е токму апликациите. Имаме многу идеи за интересни апликации, до сега имаме изработено две. Големиот проект сега е Challenger, нешто што мислиме може да стане апликација која што ќе вреди милиони. Апликација која што ќе користат сите, дали во Македонија и прошироко, значи има социјален аспект, нешто што многу може да се прошири и нешто дефинитивно што моментално недостига на пазарот. Поентата е во 30 дена юзерот да се надогради на било кое ниво. Дали е тоа фитнес, дали е ентертейнмент. Да, нормално дека е тешко, пошто студенти немаш многу приходи, треба зависиш од инвестициите, да видиш пример некој портал што ја имам, зависим од рекламите, зависи од компаниите, ако ни дават пари да ние да преживееме како компанија. Прва препорака ми била да се обидат да го развијат производот со сопствени средства и средства од пријатели, роднини, че збориме за нешто базично, до ниво на прототип, каде што ќе може да се направи иницијално тестирање на пазарот и да се види можноста за негова натамошна монетизација. Кога ќе ги приберат таквите информации, токму тоа е моментот каде што треба да се побара пристап до финансии. Ако претходно барате пристап до финансии, многу е веројатно дека нема да ги добиете, или доколку и ги добиете, нема да знаете каде да ги потребите ако претходно не сте ги тестирале пазарот, значи може да имате многу полесно неуспех и практично да бидат контрпродуктивни таквите финансии. Затоа викам дека менторството е многу значајно и практично структурираното водење на стартапите низ процесот, значи што е тоа што треба прво да го научат, од што е предприемништво, од како се води стартап, а понатака преку тоа тестирање на пазар и токму кога е моментот кога компанијата е доведена до ниво да биде спремна да прифати инвестиција. Значи, искусните инвеститори инвестираат само во компании кои што се спремни да прифатат инвестиции, каде што има изграден тим, каде што тимот веќе определено време поминал заедно, каде што се надминала ние, што се вики несогласување што некојаш има на почетокот, кога тимот ќе покаже и потврди дека може да работи под притисок, дека може определени работи самостојно да ги направи и дека го има оној предприемачки профил. Дури тогаш инвесторите се спремни да инвестираат. Ако тоа тимот не го направи претходно бара определени инвестиции, ќе се сваќа како несериозен или некој на кој што не му е мотив за реализација на идејата, самата идеја. Интересно е тоа што во нашиот регион се издвои еден акцелератор, практично фонд и акцелератор, Eleven од Бугарија, кој што средствата ги има добиено од Европска Унија. И покрај тоа што они инвестираат во стартапи во Бугарија, се покажа дека многу често инвестираат и во стартапи од регионот. Значи, постојат повеќе фирми каде што они имаат инвестирано, почнувајќи од Србија, Хрватска, Словенија. Еве ние сме едни од првите од Македонија каде што имаат инвестирано. Така да целата процедура започува фактички многу едноставно. Они објавуваат квартално апликации на кои што може секој стартап да аплицира. Целиот процес започува значи со една едноставна апликација на интернет, каде што објаснувате вашата идеја, како сте дошли до идејата, зошто сметате дека баш вашата идеја ќе биде интересна. И после неколку мејлови доаѓа еден процес на прочистување, каде што самите ментори, самите собственици на Eleven ги прегледуваат апликациите, потоа се остваруваат неколку Skype интервјуа и на крај целиот процес завршува со еден Demo Day кој што се одржува во Бугарија, каде што се презентираат каде што вашиот проект се презентира пред сите тие инвеститори, ментори и други гости. Така да мислам дека е прилично едноставно. Значи нема некоја голема пречка за било кој стартап кој што има било каква интересна идеја да може да се пријави и во таа смисла да проба да ги добие овие средства.
Па најчесто они обрнуваат внимание на бизниси од ИКТ секторот, значи за стартапи кои што се фокусирани на мобилни апликации, на софтвер апликации, интернет апликации, меѓутоа во последно време исто така многу внимание обрнуваат на хардвер стартапи, како што е и нашиот, како што е Uplug, поради тоа што во денешно време постои огромен интерес за хардвер стартапи, посебно оние кои што имаат за цел да се поврзат со така наречениот смарт хом и смарт офис и ги препознаваат, значи препознаваат потребата, препознаваат иднината во тие стартапи, така да во таа смисла мислам дека практично е неограничено кој се може да се пријави на Илева. Значи нашиот стартап практично е reinvention на она што значи класичниот штекер, кој што го среќаваме денеска по сите домови, по сите канцеларии. Нашата идеја беше да го промениме начинот на кој што луѓето го гледаат обичниот штекер. Значи денеска ги имаме сите овие електронски уреди, почнувајќи од мобилни телефони, таблети, лаптопи и слично, каде што генерално истите мораат секојдневно да се полнат. Меѓутоа главниот проблем е кога ќе дојде моментот за полнење, потребно е да се барат исправлячи, полначи и сето тоа. Нашата идеја е сето тоа значи да се отфрли и овие сите уреди да се полнат едноставно само со еден USB кабел. Секако ова е само почеток на нашата приказна. Во иднина планираме да додадеме многу повеќе сензори, значи практично Uplug да стане еден дел од, ајде така да го наречеме денеска што е популарно, смарт хом или смарт офис. Со цел генерално подобрување на бизнес климата во Македонија за развој на предприемништвото, владата може да има дефинитивно државните институции многу активна и проактивна улога, каква што зазема и многу влади од регионот со цел креирање на многу нови работни места и развивање на предприемачката култура во земјите. Статистиката покажува дека токму стартапите ќе бидат главен двигател на иновациите и на развојот во следните години. Затоа сметам дека е битно да се посвети внимание на ова нешто и тоа на повеќе начини, не само преку еден дел ќе има тој фонд за иновации, меѓутоа и на сите други нивоа, а тоа е преку обезбедување на данъчни поттикнувања за младите кои што ќе се основа да отворат собствени бизнеси, преку намалување на административни процедури кои што ваквите компании треба да ги исполнуваат. Од друга страна, данъчни поттикнувања за постари, поискусни предприемачи, кои што преку своите компании или лично самостојно ќе инвестираат во млади предприемачи. Потоа странските директни инвестиции кои што знаеме дека доаѓаат од државата, на некој начин се поттикнат да инвестираат определен дел од своите приходи и во стартапите во Македонија. Понатаму креирање и поддршка на најразлични иницијативи кои што ја развиваат таа предприемачка култура во Македонија. Од друга страна, општеството во целина треба да ја развиваме таа предприемачка култура, малку повеќе да сме отворени кон ризици, меѓутоа од друга страна и да сме спремни да го прифатиме, поздравиме и поддржиме индивидуалниот успех на некој стартап. Тоа некако уште како менталитет, ако некој успе, тешко го прифаќаме, а фактот дека работата на стартапите ќе биде таква, ќе успее прво еден, двајца, тројца, и дури тогаш кога светската јавност ќе крира впечаток дека имаме успешни приказни и од Македонија, дури тогаш поактивно ќе почнеме да забележуваме и големи инвеститори во Македонија. Додека самите не се поддржуваме и не ги вадиме на површината и успешни приказни, тешко дека некој ќе дојде напред и ќе рече ајде да дадам определена сума на средства во ова